Грипот ги полни матичните ординации во Штип, но лекарите уверуваат дека состојбата не е алармантна и е вообичаена за овој период од годината. Симптомите се типични како за сите респираторни заболувања. Изненада високи температури што може да бидат до 39 и повеќе. Може би и тоа е алармот што ги полни нашите ординации. Малаксаност, општа слабост, намален апетит, гадење, главоболка. Меѓутоа не треба да се плашат, затоа што терапијата е симптоматска. Грипот не се лекува со антибиотик, него со мирување, со течности, лекови што ја намалуваат температурата и болката во тело и секако изолација. Во пресрет на големиот христијански празник Водици, кога многумина млади лица ќе скокнат по Светиот крст во студените води на река Брегалница, лекарите советуваат верниците кои ќе се одлучат за овој чин да бидат психички и физички здрави и да не конзумираат алкохол за загревање пред скокање. Адаптација да направат на надворешната температура со температурата на своето тело. Секако треба да бидат прегледани од лекар, да немаат некои здравствени проблеми, што би можело да донесе до несакано дејство, за да и даде, да кажем, потврда дека може да го направат овој акт. Потврда од лекар кој ќе направи медицински преглед, ЕКГ и мерење на крвен притисок бараат и од Брегалничката епархија за сите верници кои се пријавиле за скокање по Светиот крст. За Сител, Трајан Ристовски.